Дами и господа, за неколку секунди ќе започне новата епизода на телевизиската серија Досие Скопје. Ве молиме да ги исклучите вашите мобилни телефони, да ги изгаснете цигарите и да останете врзани на вашите седишта. Европа во 40-тите. Од земјата на тевтонските рицари, новиот светски поредок започнува како вирус да ги освојува европските држави. Големите кралства паѓаат под пруските тенкови. Светот се дели на два големи воени сојуза. Скопјани мораа да се определат за еден од нив. Вечерва, од загубените архиви на Третиот Рајх, од мемливите филмски записи на Лени фон Рифенштал, од тајните подруми на Волчјата јама, Досие Скопје ви ја презентира конечната вистина за деновите на светската војна во градот крај Вардар. Да. Нешто да кажам. На 6 април започна војната, нели? Нели, овие, тоа е историска веќе работа. Нели, отиде кнез Павле у Германија и таму се приклучи кон тој пактот, како се викаше, не знам. Се појавија големи групи на демонстрации, кога се разбра дека кралот потпишал пакт со Германија. И сега тука некои што никој пат не војувале, што никој пат не се знаело што е војна, рипнава и се дигна народот. Народот се дигна низ цела Југославија. Белград, Скопје, секаде. Хоќемо рат, неќемо пакт. Хоќемо рат, неќемо пакт и така. Уствари, тоа беше заслугата на тие скоевци, на тие комунисти тука што беа. Сите викале дека сакаат војна. Во сушност, кога дојде до војна, сите се исплашивме. И, значи, преврат. Е, тоа, нели, Хитлер не можеше да го издржи и удри на Југославија. Meine Herren, ich beginne mit den Ausführungen der Weisung Nummer 25. Wir ziehen gegen Jugoslawien. И почна бомбардовање. Узбуна и почна бомбардовање. Никој не се надеваше и кога свирела сирените, никој не се надеваше дека ќе дојде до бомба. Бомбардирање почна, почнаа да летат овие штуки, авиони. И народ бега. Бегава, народ бегава, накај паркон, накај Водно, се криева со оно друго. Две бомби паднала на плоштад тука малце подоле. Две, три у Вардар, три надоле накај онакво у неделата. И почнава да паѓаат у Вардар бомби и се дига вода, не знам колку вис нагоре. Ние сме се криеле под кревети, под маси, кој кај ќе најде. Имаше вистина покотници и сабајлината паѓаат три бомби во нашата куќа. И тука дедо ми погинуе, 40 души тука останава мртви. Тој ден ќе го запаметам и по тоа што тогаш прв пат видов леш на една убиена жена. Видов истурени банкноти од 1000 динари од една полуотворена ташна на улицата. Луѓето обеспаметени од настанот поминуваа покрај таа ташна, не забележувајќи ги парите. Купуј пари. И му викам ја на тој еден Мичо, Србин беше од Балево. Мичо и еден Тошо беше, тројца. Е, бе, ајде да земеме, викам, да узмеме понек. Шта ќе нам то, неќе више да иде. Нашиот дивизион беше горе у Кале. И кога се бомбардираше Петровац, ја бев на телефон, бидејќи имам слушалки. И слушав ја, му вика тој, звони одма тој од Петровац, вика: „Немци пустили бамбоне у Петровац.“ А ја, пошто сум почакал, па сум знаел што е бамбони, знаеш. Имавме 27 аероплана, сите ни ги запалила. Ја бев авиатика тога. Ова захопловство. И ни ги запалила. И вика: „Дајте узбуну.“ И ја уклучувам чепот на командантот, ама слушките имам, му вика: „Дај узбуну.“ Вика: „Бомбардирано е“, вика, „Петровац. Тамо авионите, не знам што им направиле. Парам парче.“ 9 месершмите дојдоа, а пуштаа како оси. Едни натака, други натака, свршија работа. Победоносната германска войска започна разгромяването на Югославия и Гърция. Още призори на летището при село Петрово край Скопие бяха унищожени и опожарени 26 югославски бомбардировачни самолети. В момента на германската бомбардировка сръбските летци гуляеха във военния клуб в Скопие, който също бе засегнат от германските бомби. Gute Nacht, Mutter, gute Nacht. Hast an mich jede Stunde gedacht, hast dich gesorgt, gequält um deinen Jungen, hast ihm des Abends dein Schlaflied gesungen. Војската српска, како да кажам, кој каде. Кој каде, не се знаеше кој каде бега. Аутокоманда имаше, моторизирана единица. И таа остана тамо. Нити ауто спасено, никој, нити некој да пукне, немаше војна во Скопје. Германците си дојдоа како на свадба. И ја реков: „Дај да завртиме топовите натака, откај што гаѓаат овие непријателите, гаѓајте у нив.“ Ја, еден официр со бела коња беше. „Кој е то?“ реков. Ја го извади пиштолјот, мајку ти твоју, знаеш, и оттука, оп, оп, оп. Претходницата како дојде, немаше ни 3 минути после нив тоа камионите изнадојдоа, пешадија покасно дојде. Со мотор и со џип и надвор кукасти крст, нели, тоа нивниот крст. Искочи овој Станојле Димитриевиќ, што беше една импозантна личност. Ја, каже, ќе искочам, беше некаде околу 9 сат сабајле, ја ќе искочам да видам што е. И на официрите им вика: „Симни се, симни се и палетите.“ А тој што ми го извади пиштолјот, ја тогаш почнав да пеам. Нека му ги симнава палетите и му го зедоа пиштолјот, и ја: „Дуне ранке, стерам ти гананке“, па што друго да кажам сега? Таа песма сум ја знаел у свое време, нели? И се враќа назад, јас сум висок, скршен човек. Колку беше скршен, кога дојде, и каже: „Немци.“ Скопје, година 1941. Број на жители неизвесен. Држава целокупна Бугарија. Бугарите точно 10 дена после Германците. У бугарското собрание еден пратеник изјавил: „Царската корона уште и недостасува алем каменот од Македонија.“ Целият български народ вижда днес да се осъществяват неговите идеали за създаването на една мощна и обединена България от Дунав до Бяло море и от Охрид до Черно море. Българският народ ще изпитва завинаги най-голяма благодарност и дълбока признателност към силите от Оста и към техните големи водачи Адолф Хитлер и Бенито Мусолини, които осъществиха обединението на България. За Негово Величество царя-освободителя Борис Трети, ура! Земята тръпне под твърдата стъпка на маршируващите български и германски войници. На площад Цар Борис Трети. Преглед на строените войскови части. Молебенът. След молебена се извършва символичното обединение на българския народ. Девойки, облечени в китни народни носии, поднасят пръст от Добруджа, Македония, Тракия и западните покрайнини. Духовенството благославя и смесва тая пръст с пръста на майката Отечество. Както никоя земна сила не е в състояние да раздели тази напоена с българска кръв земя, така и никой не ще може да разпокъса вече обединеният български народ. Нашият велик девиз „Един цар, един народ, една държава“ се носи тържествено из цялата българска земя. Манифестация из улиците на града. Пъстрите носии от всички македонски краища придават живописен вид на манифестацията. Смесената и благословена пръст от всички български краища се занася тържествено в катедралния храм Света Богородица, за да остане там за вечни времена. Измама и лъжа крие всяка дума в любовта. Не вярвай на жена, щом ти каже, че те люби без край. Лъжа е, знай, в женските сърца много лесно се събужда любовта. Но истинска љубов сал една жена познава. Сал мајчино срце знае истински да љуби на света. Сал мајчино срце знае истински да страда. За време окупација овде у Скопје скоро не се осеќаше. Бидејќи дојде претседник Спиро Китинче и така беше организирано купонски систем, ама сите све што им требаше може да си земе. Не ни праеле, не биле вака лоши или Германци да упропасти некого или да направи нешто или да ти грабне, никако. Што е право, право. Германците беа многу, онако, како да кажам, поштен народ. Поштен народ. А Бугарите не беа така, оние повеќе беа. Бугарите беа малку тие за без пари и да ти онаде, али што ќе прави, си морала. И они рекле: „Како ти се викаш?“ Јас сум рекол: „Јас се викам Миле.“ „А, мамката мрсна, значи ти си србоман.“ И се сеќавам дека едниот од нив го извади бајонетот, го фати мојот татко за брада, го подигна бајонетот и ќе го коље. И тоа мене како дете ми остави многу лош утисок, ми остави сув жиг на душата. Кога се оженив ја, 43 години, бугарите на вежба, благонадежен Българин. И еден месец, не еден месец, 13 месеца без 6 дена на вежба. Бугарите ако те фатат, готово беше, не. Па, каде поголема промена од Србин на Бугарин, а ние не сме тие. Поголема промена од тоа нема. Мала, чукај. Во текот на војната низ скопските затвори поминале 2400 и 60 затвореници. Од тоа по пола, не ме гледај, по полова определба биле 2200 мажи, 240 жени, а потоа 80 биле осудени на казна, доживотна робија, мирен, мирен, 45 биле осудени на казна на 15 години затвор, 35 на казна од 10 години затвор, 15 биле осудени на казна од 1 до 8 години затвор и други. Сеа, во времето на војната во Скопје постоеа два спорта: фудбал и коњички спортови. И додека коњите биле резервирани за војската и полицијата, кои од време на време изведувале коњички маневри во градскиот парк, горе кај стадион, фудбалот им припаѓал на цивилите. Била формирана Скопска фудбалска лига, наречена Скопска спортска област. Во неа играле ЖСК Победа, Ботев, Југ и Вардар од Топана. Играл и ФК Работнички, но тој морал да си го смени името во ФК Свобода, со В. Другите предвоени клубови биле вакво забранети, па така од играчите на Граѓански, ЦСК и Славија, бил формиран спортскиот клуб Македонија, најголемиот скопски фудбалски бисер на 20-тиот век. Е, више. За најпознати Скопјани на четвртата деценија ги избравме припадниците на спортскиот клуб Македонија. Приказната за овој клуб и за неговата слава е една од најубавите скопски приказни. Фудбалерите на овој клуб претставуваат едни од најпознатите, ако не имиња, тогаш барем прекари на скопскиот фудбал. Кирил наречен Џина, Драган наречен Гагуш, Слободан или скратено Бодан, Светозар или Тозо, Благој е познат како Гаер, потоа Јане, Муарем, Саво, Бале, Микале, Живко Комесарот, Васил Дитлакот, Драгана Џијата, Трајче Жената и Стојан Гајдата. Фудбалерите и членовите на управата биле луѓе со спротивставени политички ставови. Повеќето од нив биле левичари, имало и комунисти, а претседателот на клубот бил фашист, но најважна работа што била заедничка за сите било тоа дека фудбалот им бил пред се и над се, а што најважно им бил пред и над политиката. Емблемот на клубот го изработил скопскиот Хрват, архитектот Михо Чакела, и тој се состоел од буквата М поставена на темна подлога која што се наоѓала од левата страна, токму онаму каде што се наоѓаат срцата на фудбалерите. Тренер на клубот бил Иле Шпиц, по националност Евреин. Тој редовно на натпреварите морал да носи жолта лента и да не се приближува до аут линијата, за да не ги нервира бугарските и германските офицери кои што седеле на трибините. А причини за нервози имало бајаги. Како прво, тренер кој што бил предвиден за во гасна комора и фудбалери на една непризнаена нација кои што редовно ги правеле партал големите царски ариевски клубови. За само една сезона СК Македонија успеал да избие на првото место на фудбалската лига на царска Бугарија. На решавачкиот натпревар со дотогашниот шампион Левски од Бугарија, на судиите им било наредено да ги поништат сите голови што ќе ги прими Левски, а на аглите од стадионот биле поставени митралески гнезда и целиот стадион бил опколен со полиција. Натпреварот завршил со резултат 2:0 за СК Македонија и тука настанала голема фрка. Натпреварот бил прекинат, настанале немири на трибините, настанала опасна тепачка, па дури и влетала полициска коњица на самиот терен. Очевидците велат дека од ќотек се спасиле само оние кои што рипале у Вардар. За овој настан известил и Радио Лондон, нарекувајќи го СК Македонија првата слободна територија во Југоисточна Европа. Е сега, последиците од целиот овој настан се осетиле наредната година, кога СК Македонија добил ултиматум: или ќе си го смени името, или нема повеќе да постојат. Членовите на клубот гласале и биле едногласни и решиле не го менуваат името. И значи така престанал да постои СК Македонија. Но се случила една нова работа. Немало поголем шамар за власта од тоа кога дознале дека некои од бившите фудбалери, значи скопските легенди и скопските јунаци, заминале во Партизан. Крајот на војната донел некои сосема нови приказни. Претседателот на клубот Димитар Чкатров бил прогласен за предавник и бил егзекутиран. Секретарот на тимот Кирил Пенушлиски станал пионер на спортското новинарство и собирач на народно творештво, а Кирил Симоновски Џина станал првиот Македонец во југословенската репрезентација. Од редовите на СК Македонија бил формиран новиот скопски клуб Вардар, повторно на чело со Иле Шпиц. Во 1961 година, на утакмицата меѓу Вардар и ОФК Белград, Вардар победил со резултат 3:0. Тренерот Иле Шпиц од преголема возбуда и среќа добил инфаркт. Велат дека починал покрај аут линијата, токму покрај онаа аут линија на која што за време на војната нацистите му забранувале да застанат. За крај на овој прилог, а како спомен на славните скопски фудбалски денови, Досие Скопје ви прикажува оригинална снимка од Благоја Дрнков од натпреварот Македонија Левски 2:0. За ваша информација, нашите се во бели дресови. Црвена, црвена, боја ми е најмила. Со тебе секогаш одиме на победа. Црвена, црвена, боја ми е најмила. За тебе пееме, напред Македонија. Црвена, црвена, боја ми е најмила. За тебе пееме, напред Македонија. За тебе пееме, напред Македонија. Скопје во 20-тиот век претрпе две големи трагедии. Едната е Скопскиот земјотрес, кога четири петини од градот беа срамнети со земја. Другата е Холокаустот, кога цела една етничка група засекогаш исчезна од овој град. Третиот рајх и ветил на бугарската влада дека за секој испорачан евреин или еврејка од Македонија ќе добие по 300 рајхсмарки. На 11 март 1943 година, 3313 евреи биле донесени во дворот на Тутунскиот монопол, натоварени во теретни вагони и заедно со битолските и штипските евреи биле одведени во правец на гасните комори на логорот Треблинка. Во три композиции заминале повеќе од 7000 граѓани на Македонија. Оттаму се нема вратено ниту еден од нив. Една од многу лошите моменти на тоа време беше кога ги депортираа евреите. Преквечер дојде у дуќан Бато. Комшии беше евреи богати. Дојде да се поздрави. Секој ден сабајле ќе доеше дома да ме разбуди или ја ќе идев кај него, комшии одма, да се поздрави со мене дека утре идат у логор. Ги носат у логор. И тој ден никого не пуштава да иде да искочи, нас не пуштава, сите строго затворено. И кога гледаме од пенџерето, затворено пенџерето, затам, и ги носат евреите. Со коли, пешки, бовчиче едно. Што може да понесе, ќе понесе, и ги носева у монопол. Рампа на Киселово, кога ќе идеш, тука е монополот. А у фабрика цигари, предворјето, имаше една дугачка барака. Сите беа сместени, машко, женско, све натре. Значи, тоа тука беше ВЦ, тука беше, све беше тука. Да ми извиниш, сега нужда вршеа тука едни врз други. Беа измачувани многу со тоа. И луѓето беа затворени у оние вагони, кои вратата се затвараше од надвор. Мали едни прозори на кои имаше решетка. И тогаш мене ми дојде таа до увото дека им давале вода на луѓето, евреите што ги затвореа унутра, солена вода. Ја како дете тоа не може да сватам што значи на некого да му даваш солена вода. Ми дадоа родителите леб, неколку парчиња завиткани во некои крпчиња и врзани како топка, за да можеме да ги џитнеме преку зидот, преку ограда. А знам дека у зембил мојот татко или мојот чичко, не знам кој беше, понесовме вода и нешто храна. Им даваше на луѓето таму. Углавном народот од Скопје, значи, многу, многу се залагаше да ги помогне колку може повеќе евреите. И сабајле, ја реков: „Бато, сакаш ли да бегаш?“ „Како бе, Суле?“ „Ајде со мене.“ У комшилок имавме еден Шнајдер Сами. Он, Бато и чичко му, двојца чичко сине, Алберт и Здравко. Зедоа едно мало ташниче вака, као акташна. Веројатно пари беа тоа, златници. Преку Јанковиќ избегава. Али татко ми беше среќен што им ја даде таа вода и таа храна. Знам само дека плачеше и ме стави пак на точакот. Ја поред гиданот и се питам зашто овој човек плаче, а детето рефлексно, ако татко му плаче, и тој плаче. Заплакав и ја, а зашто ја плачев, не ми беше јасно. Против тоа сум Бугарите што се фалеа дека ги помагале евреите. Не е точно. Македонците да, али Бугарите не. Минаха години без да те забравя аз. Чакам те да дојдеш, чакам те со бујна страст. Споменот по тебе никога не ще угасне. Много дни ще минат, мъката ми ще порасне. Вечно ще те чакам, мили мой, ела при мен. С песен на сърцето ще те срещна някой ден. Очите ти жарки ще целувам до забрава. Пак ще сме щастливи, мили мой, ела при мен. Сите сме слушнале за славната париска катедрала Нотр Дам. За неа Виктор Иго има напишано романче, а купчина филмови се снимени во врска со нејзе, така да Божјата мајка стана символ и заштитничка на градот на светлината. Но малкумина знаат за скопската црква Света Богородица. На неа со носталгија се сеќаваат скопјани од време турско, од време српско, од време бугарско, но за жал не и од време македонско, затоа што црквата изгорела во Втората светска војна. Е, сега некои викаат дека тоа било онака случајно, од невнимание на германските војници, меѓутоа други велат дека бугарите намерно ја запалиле пред да капитулираат. Како и да е, скопјани си останаа без својата заштитничка. Денес постои нека иницијатива за нејзина повторна изградба и ги молиме одговорните да не експериментираат, него да ни ја вратат онаква каква што си била, ама сѐ во посебна цигла. Светот ја запаметил битката за Сталинград, Курската битка, борбите во Африка, битките за Сицилија и скрцувањето во Нормандија. Но во ниту една светска историја нема да ја сретнете битката за Скопје. Во минутите што следат, Досие Скопје ќе се обиде да ја исправи оваа историска неправда. След капитулацијата на целокупна Блгарија, нямаше кој да одбрани Третија рајх на Балканите. Мрсните шумкари исползуваха тази катастроф и нападнаха ги нашите германски братја. Тази нош техните хора дојдоха од три страни: од Матка, од Водно и од Скопска Чарна гора. С германските војски избиха се на браната, на Вардарскиот бряг, пред гостилницата Идадија и на плоштад Цар Борис. След това германците избягаха към Качаник, а червените мискини влегоха в Скопје и останаха 50 години. Да еба мамката мрсна, да еба. Aprendimos a quererte desde la histórica altura donde el sol de tu bravura le puso cerco a la muerte. Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Првите партизани искочени се од Скопје, не се од Прилеп. Прва пушка или ова. Е, па у Скопска Црна Гора имаше партизани, 16-та бригада. Љубо Конзулот беше командант тамо, тој Љубо Конзул, јас се познав со него, беше играч у Југ играше, центархалф играше. Прво се симнава од кај Водно, од кај бункерот, партизаните наши, наши другари, наши другари, повеќето. Тоа беше некаде сабајлината рано и слушам како задушено, како од магла, ура, ама едвај се слуша. Од кај Водно, бункерот прво го расипава горе, кај што е сега планинарски дом, тамо било германска некоја установа, која, како е, не знам, извидница. Искача сестра ми, Цветанка. Што е? Викам, ништо. Се зачутевме двајцата, зашто пак слушнавме викотницата „Ура!“ И што е ова, не знам. Како бе, не знам, мамо, звика она по моите. Ја, рече, влегува овие. И отаде, откај болница се симнава скроз, откај Тасино чешмиќе, од овдека по оваа улица, од тука право на станица. Го минирава мостов, овој камениов мост. На неколку места ископава дупки и ставила бомби, голе Боже, 50 и толку кила. Кога ќе дојдеше Германецот, ќе ги врже жиците, он додека прејде од другата страна, овие му ги кинева со клешти, за да не може тамо електрично да ги запали. Тоа се случи три пати. И четвртиот пат го отепаа Германецот. Пред да се извлечат, имаше еден поколј направено тука у Пајко Мала, извадиле неколку, девет души и заклале овдека на мостов овдека. Тука седум души утепава Германци, што ги зеле од дома вечерта и ги утепуе тука и ги остава. И си отидуе за у проке онако е да напуштат, нели, ама у парк тука беше кај што се сега општина кај што е. Тука имаше една голема зграда, тука Германците окупирани, ама партизаниве ги опкружиле. Они се бранева, колку што се бранева, али се сеќавам дека неколку души беа погинати на скверот, пред полјанчето, пред убавото паркче што сега го направива пред Идадија, тука погинаа неколку луѓе. Дури после тоа се слушна топот по Стара Митрополија, кај што е сега театарот. Пукаше по сите куќи наредени од денешен Гранд све до Народна банка. Сите куќи ги запали, све што можеше сруши, све додека не го утепаа. Кога дојдоа партизани, цел Чаир искочи, све што имаше им дава, бидејќи кој бос, кој ова, кој тоа, нели? Памтам голи, боси. Имаше тука по снег, одеше, јас како сега го гледам едно момче, босо. Ладно беше, а он, така да кажам, раскопчан иде. Едноставно го гледам, иде и знае зошто иде. Абе, војна музика свири, музика свири, паради свират. Народ оди, Сракил Ѓигов, као сега Темелковски, Борка, компанија и тоа. Вика мајка ми за партизаните кога дојдоа, ние за Бугари бевме шумкари. Фала тебе, Господе, вика, дојде македонска војска. И ја како дете солзи ми потекоа. Од мерак, од радост кога слушнав: „Фала тебе, Господе, македонска војска.“ Како изгледале годините на првиот петогодишен план, државниот социјализам, диктатурата на пролетаријатот во очите на модерниот свет? Како изгледаше Скопје во очите на странците кои во тие години доаѓаа да го посетат? Дали сме биле зоната на самракот или центар на надежта на повоената планета? Останете покрај вашите ТВ екрани, следува авторитетот Данило. Во првите години по Втората светска војна, за Скопје и Македонија владее интерес кај повеќе познати европски интелектуалци. Еве што за тоа вели Блаже Конески во својот дневник по многу години. Меѓу првите дојде во Скопје Илја Еренбург. Кога ги разгледувавме сликите во музејот, Никола Мартиновски му рече на гостинот: „Одвај чекаме да дојде овде изложба од Советскиот сојуз, за да видиме како треба да се слика.“ „Зошто толку сте се зажелеле за тоа, кога вашето сликарство е подобро од нашето?“ одговори гостинот. Киро Ќамилов запна да му докажува кога и како се сретнале во Шпанија. Го спомнуваше и Пабло Неруда, дури направиле и групна фотографија. Имало и едно куче, го ставиле во средината пред себе. Еренбург се извинуваше: „На кучето се сеќавам, но за вас не можам да се сетам.“ Неколку дена се задржа во Скопје и Сергеј Бородин. Јас почнав со голем жар да му расправам дека националното прашање кај нас е решено еднаш за секогаш. Тој се насмевна и ми рече: „Таквите прашања никогаш не се решаваат до крај. Кога мислиш дека сѐ е в ред, ќе те изненади нов проблем.“ Пол Елиар го чекавме цели три дена. Тој се наоѓаше меѓу партизаните на генерал Маркос и затоа не се знаеше точно часот на неговото пристигање. Во Скопје Елиара го придружуваше најмногу Јован Бошковски. Елиар ни рече: „Да не сум роден во Париз, јас би сакал да живеам овде.“ А јас се сетив со горчлив усмев колку ме јаделе тавтабити во врелите ноќи на овој град. Потоа дојде во Скопје Луи Арагон и неговата сопруга Елза Триоле. Елза Триоле беше Русинка по потекло, родена сестра на Лили Брик, големата љубов на Мајаковски. Еве како таа го опишува Скопје. Луѓето во Скопје ми раскажуваа како се градат школи и факултети, како преку курсеви се ликвидира неписменоста, како се зацврстува македонската граматика. Ми зборуваа за сликари и за поети, за музиката и танцот, за начинот на кој се гради и зголемува Скопје. Дури и скопските цигани не живеат како номади, туку во една чудна населба во која улички од црвена глина се вијат помеѓу чумези. Заради овој напис, Елза е остро критикувана од југословенските писатели по директива на Москва и на Информбирото. Тие велат: „Ете како нашите француски другари, наместо да зборуваат за грандиозните потфати на изградбата, зборуваат за некаква беда на циганското маало.“ Но кога по неколку месеци Југославија ќе раскине со Информбирото, токму француските писатели комунисти ќе добијат задача да ги критикуваат грешките на југословенскиот режим. А скопското циган маало, како што вели еден истражувач, нема ни да знае дека околу него се кршат копјата на светските моќници. На 30 март оваа година во Народна Република Македонија се одржаа избори за градски, а на 13 април за околиски народни одбори. Македонците, шиптарите, турците и власите излегоа масовно на избори. Како и во двете и пол изминати години, луѓето и жените на Македонија и овој пат го дадоа својот принос во зацврстнувањето на својата народна власт и ја помогнаа во изградбата на земјата, во поарнувањето на животот на трудбениците од градот и селото. Со грижите на народната власт и со поддршката на народот, од лицето на Македонија исчезнуваат траговите на војниот пустош и рушење. Младината на Македонија и овој пат е меѓу првите во изградбата на земјата. Со секој ден растат младинските и фронтовски, градски и селски работни бригади. Само за еден ден во Народна Република Македонија излегоа на работа 24.000 доброволци. По нашите обновени и поправени патишта проврвеа автобусите со каросерии изработени во Македонија и ги сврзаа сите краеви на нашата татковина. Особени грижи народната власт вложи во ликвидирањето на неписменоста. Со секој ден никнуат и растат аналфабетските курсеви. Со секој ден се описменуат стотици неписмени. За прв пат во историјата на Македонија се создаде и работи Македонски народен театар. Со упорна работа и љубов, артистите подготвуваат нови пиеси. Отпочна со работа и првиот детски куклен театар, радоста на нашите пионери. Една од големите грижи на нашата народна власт е исушувањето на блатиштата и чувањето на народното здравје. Се води систематска борба против маларијата. Цели села работат доброволно на копањето канали и исушување на чориштата. Порано Македонија беше просветно најзаостаната земја, а денес, веќе со помошта на останатите југословенски народи, работи првиот македонски државен универзитет. Сега нивните лица се радосни затоа што учат на мајчин јазик. Порано во Македонија не постоеја школи за малцинствата. Денеска шиптарските деца се учат во свои школи и на свој мајчин јазик. Нашата земја е заедница на рамноправни и слободни народи. Македонците, шиптарите, турците и власите збратимени врват кон посветла иднина. Започнува живот, нов живот, нели така, нов систем, нели, што е познат сега на секого. Не, систем кој се осудува за нешто, за нешто може и арно направиле, ја не знам тоа. Да речеме, се осудујат за национализација и за други работи, нели? Па, делимично добро, што е сега, со купон беше тогај, нели, тоа. Сега малце мука сме виделе, али па сме преживеле. А мои другари 90% се бутел. Се преселиле од овде, неќе да живеат овде. На што не учи оваа епизода? Кога зборуваме денес за 40-тите години, многу е тешко да се биде паметен, да се суди, да се пресудува, да се донесуваат заклучоци. Едноставно има премногу тажни судбини, има премногу трагични приказни, има премногу загубени животи, скапо платени соништа, остварени, неостварени идеали и така натаму. Денес, со дистанца од 50 години, битни се само две работи. Прво, дека во 40-тите години конечно ја добивме долго посакуваната македонска држава и второ, дека во Втората светска војна, најголемата војна која што светот и светската историја видела и доживеала, Скопје и скопјани беа на вистинската страна. Сѐ друго е историја, така нека остане. Ова беше Досие Скопје, пета епизода. Чао. Децата нека раснат во прегратки мајчински збрани, радост да блика топла на сите четири страни. Еј, гулаби, гулаби бели, птици во сончев лет, ој носете пораки врели, мир да е низ цел свет. Еј, гулаби, гулаби бели, птици во сончев лет, ој носете пораки врели, мир да е низ цел свет. Ден да е убав светот, да огрее сонцето златно, желбите детски нека се ројат ко пролетно јато. Еј, гулаби, гулаби бели, птици во сончев лет, ој носете настигна тешки, да живее човек ко човек, насилства нека нема.